Почитувани представници на печатените и електронски медиуми, добар ден. Дозволете ми најнапред, бидејќи ова е последна наша средба, ова е мое завршно обраќање во локалните избори 2013, да ви се заблагодарам за соработката и за добро завршената работа од ваша страна. И ви благодарам за можноста преку вас да се обратам до граѓаните на општина Велес. Почитувани сограѓанки и сограѓани, како граѓани на Велес, со право да го кажете својот глас, вие одлучувате за иднината на Велес. Вие со само еден потек можете да одлучите дали Велес ќе биде место на страв и безнадежност или град центар на Македонија, што ќе освојува со креативност, со развој и со иднина во која Велес ќе звучи гордо. 8,5 години од мојот живот поминав заедно со вас во битката Велес да биде достојно место за живење, да биде град што освојува со просторните и човечките вредности, град што го воскити светот во битката за здрава животна средина. Не верувам дека нискоста и поигрувањето со човечките животи можат да бидат пат на успехот. Тоа се покажа и во изминатите 4 години. Поаѓајќи од трајните вредности што ги создадовме заедно за Велес, индустриските зони, кејот на Вардар, Малото Мовче, Коњаникот, новата библиотека со салата Бели Мугри, ликовниот салон и салата за венчавање, капелата и новите градски гробишта, колекторскиот систем и причестителната станица на езеро Младост, пешачкиот надвозник, младинскиот парк со фонтаната, многуте километри патишта, улици, тротоари, водоводни и канализациони мрежи, потоа паркови, спортски терени, споменици, имаме доволно искуство пак да чекориме кон нови успеси. За доброто на сегашните и на идните генерации, за да ја вратиме желбата на нашите деца да останат и да растат како врвни професионалци во родниот Велес, за да продолжат да го градат културен, напреден Велес, европски Велес. Жалам што ниту пред првиот изборен круг, ниту сега нема фер политичка борба. Овие избори се далеку од демократски. Ниту заканите, ниту уцените и заплашувањата, ниту намерата да ме омаловажат најмногу што можат, ниту валканата кампања, ниту намерата цел град да се разболи во наводници пред вториот круг од изборите, нема да не спречат да истраеме во нашата цел, да продолжиме по патот на успехот и просперитетот. Цврсто сум убеден дека негативизмот на власта не носи ништо добро, ниту за нас како граѓани, ниту за Велес, ниту пак за Македонија. Црнилото може само да деградира, да уништи, не може да создаде, ниту пак да развива. Не зборував за дела, нив ги покажав. Ве подсетив затоа што знам дека од секогаш сите заедно сме биле и ќе бидеме авангарден град. Град исполнет со искуство и традиција. Град на луѓе кои знаат да ги почитуваат вредностите. Драги велешанки и велешани, верувам во вас и во вашата сила да ги измените околностите и безнадежноста да ја преточите во светлина. Убеден сум дека нема да дозволите никој, ама баш никој, да ја гази вашата чест и достоинство и да ве користи за лични цели. Вие докажавте како се сака Велес. Вашите 16.163 гласови, дадени за мене во првиот круг, се ваша волја, а моја огромна обврска. За да продолжиме заедно таму каде што застанавме пред 4 години. Ве повикувам да ја потврдиме победата и заедно да го издигнеме Велес на заслуженото место. Да продолжиме да го градиме како град достоен за почит, град што ќе биде пример во Македонија за брз економски и социјален развој. Ве повикувам на 7 април, без страв, масовно, излезете на вашите избирачки места и потврдете ја вашата моќ да одлучите за подобар, поубав и понапреден Велес. Уште еднаш ја барам вашата поддршка за со моето знаење и искуство, со многу работа, со голема љубов и посветеност, честно, домаќински и одговорно, да придонесам за да ги решаваме проблемите, за да се отворат нови работни места, да се намали сиромаштијата, за да се подобри квалитетот на живење, за да се обезбедат квалитетни услуги за граѓаните. И конечно, Велес пак да биде општина на задоволни и среќни граѓани, со која сите ние ќе се гордееме, и за да се врати во врвот на општините во Македонија, каде што и му е местото. Со заокружувањето на бројот 42 застанувате на страната на честа, правдата и вистинскиот извор за иднината на Велес.
Со вашата поддршка, наместо функција градоначалник, ќе добиете сограѓанин еднаков на вас. Време е повторно да се издигнеме над времето кое го живееме. Време е Велес повторно да стане убаво и посакувано место за живење, современа, достоинствена општина по мерка на своите граѓани. Ве повикувам во недела во 22 часот, заедно да ја прославиме победата пред конјаникот, символ на слободата, гордоста, борбата и достоинството. Ви благодарам.